Како што гледате, најава, наш гостин Мире Младеновски, историчар, наставник, професор во... Наставник во основно училище. Во основно училище. Да. И сега ќе по новиот предлог за реформи, наставниче, историја и како беше тоа, географија, обществени, обществени науки. Да. Кој е вашата прва реакција? Па, првата реакција... Ќе останете без работа или? А, не тоа. Аха. Без работа верувам дека нема да останеме. Меѓутоа, мојата прва реакција беше што добиваме со ова, реално, како образовен процес, бидејќи се редуцират можностите за изучување на историја. И тоа е нешто што не сметам дека досега не представуваше никаков проблем. Напротив, предметот историја го сметам како еден од клучните за развивање на вештини кај учениците. Посебно они вештини за критичко размислување и решавање на проблеми, што е лоцирано како еден од проблемите во нашето образовен систем. А овој предмет историја, самиот по себе, по својата природа, баш дава посебни можности да се развиват тие критички размислување. Друго прашање што ние воопшто не сме оделе во тој правец, на начин на изучување на овој предмет. И не гледам како со намалување на бројот часовите или како со фузирање на неколку предмети може да се постигне нешто повеќе. Па, као фински модел? Па, финскиот модел не е таков како што ни го представуваат. Конкретно, финскиот модел, бројот на предмети, еве во 9 одлени, вчера проверив, е 14 предмети. Там постои предмет историја и social science, и обществени науки. Главниот збор и главниот акцент е на историја. Во Финска. Во Финска. Ја љубам да се компарирам со Словенија, како еден адекватен репрез за сите нас овдека на Балканот, бидејќи тие евидентно покажуваат веќе подолг период високи резултати во овие ПИЗА тестирања, бидејќи ПИЗА тестирањата ни се основната причина зашто сакаме да влеземе во реформи, а на тие ПИЗА тестирања, тие на последното тестирање беа 13. Згодовина или историја на словенечки е посебен предмет. Се изучува исто колку и кај нас. Бројот на предмети е исти како и кај нас, плюс минус 7 предмет. Значи, формата не може да биде пречка. Пречка може да биде суштината. Како таа настава се изведу. А токму тука ние не сме вложиле никакви напори како општество, како држава, како министерство. Да го напредиме начинот како се изведува наставата. Не само историја, по сите предмети. Клучни недостатоци од ПИЗА тестирањата се видливи кај предметот математика. Ја не гледам предлог дека е даден што и како да се надмени тоа. Предпоставувам дека проблемот е во тоа што и колку се изучува математика. Проверив и компарирав вчера со Словенија. Помалку учат математика во број на часот, колку ние. Помалку? Помалку. За некои десетина проценти. Значи, квантумот не може да биде проблем. Туку, како се изучува? И што се изучува? Како се предава? Како се одвива наставата? Веројатно, тука е проблемот. А со ова префрлање, комбинирање, спојување, разделување на предмети, не гледам како само по себе би се решило. А да, помалку е чудно тоа спојување на природни науки. Тоа е посебен проблем. Дури, например, како би биологија, се... хемија, физика и сега, знаете, некои брутализираа се, а веројатно имаат објаснување на надлежните, меѓутоа... Па јас не го слушнав. Како... Да, па никој не го слушна, дека ќе било нешто слично на финскиот модел и дека децава требало да бидат по да не бидат оптеретени толку со материјал, толку повеќе да бидат со сите тие искази мене ме звучат повеќе како план отколку како програма. И сега во таа Југославија кој што денес е проблем за некои, барем ние кога учевме, ние некако другчие во тој систем имаше од се, имаше материјал, меѓутоа имавме една некоја настава во природа која што нешто е слично што го прават сега финците, од кои што ние сакаме да учиме. Словенија, кои што вие милувате, постојано имаат и ги носат децата. Значи, тоа е таа настава во природа. Па затоа велам, како се изведе многу битно, не? Ние не го копираме
начинот како се изведува наставата таму. Ниту па сме се заинтересирани, ниту па сме побарале помош од тие земји кои што се, ете, ја би побарал помош од земјите во соседството, кои што имат подобри резултати. Некако, се, професоре, или наставниче, се едно, се создава впечаток како невозможно е да експериментирате вие со образование, со здравство. Некој ќе каже, знаете како, ако некому сакате да уништите држава или да нема држава, не мора да направите војна, уништите му го образование. Да, тоа стои, апсолутно. Апсолутно. Меѓу тоа не се очекува да се само уништуваме. Со експериментални промени во образование. Тоа не е прва промена. Например, не само ова, и Кембридж. Па Кембридж предходно. Пред тоа кај високото образование е Болонја. Значи ние ги взимаме наша верзија на Болонја, да, не. Наша верзија. Не ја адаптираме и сега отеднаш кредити 200, 180, 240. Што правиме ние? Мислам кој како доаѓа, претпоставувам тоа се реформи. И огромни разлики постојат и во универзитетите, кој како тоа апсолутно. Да. И кога велат основата е во основното образование, ја ги коригирал, основата е во високото образование. Тоа високо образование треба нас да ни продуцира кадри кои што утре ќе работат во основното образование. И тука гледам голема асинхронност. Не, основата е во домашното воспитување. Да, да. Мислам, меѓутоа, системската основа е сепак по мене во високото во образование, во науката, тие се темелите. Од тамо треба да произлезе квалитет, кој што ќе може потоа да дава резултати во основно и во средно образование, еден широк спектар на на образование. Ние реформи правиме само во основно образование, како што гледам. И оние претходни реформи кои што се случиле во основно не стигнале до средното образование. Кембридж систем, примерно. Свежо го воведовме, еве сега го отфрламе. Претходно имавме лоцирано проблем во оценувањето. Па се сеќавате на овој период на екстерно оценување. И ред други, ја би ги нарекол експерименти. Меѓутоа, не е здраво да се прават експерименти на жива материја, на нашата иднина, на деца. Ели? Так. И не сум сигурен дека за сето ова стојат и промислени, длабоко промислени, анализирани политики. Затоа каде треба да оди и како треба да се одвива овој образовен процес. Се, ова ми личи на некои краткорочни адхок решенија, а сведоци сме дека... Ова е да е така, ова се изгуби, тогаш правиме ние изгубени генерации. Апсолутно, апсолутно. Па имавме изгубени генерации, и ако се сеќавате на реформирано средно образование, кое што исто така кратко траеше во 90-те години. Мислам дека треба поширок обществен консензус, консултирање на сите кои што можат нешто да дадат, имат некакво се искуство во работата која што ја делува, и зошто да не се побара и надворешна помош. Од земји кои што се успешни. И да се обидеме тие модели да ги примениме овдека. Меѓутоа не само во формата, во содржината. Содржината е она што нас не недостасува, не само форма. Кога велам содржина, мислам, не недостасува. Знаете, образованието стои на три столба. Секој образование, секој наставен предмет. Тоа се програмите, че или курикулуми, што го нарекуваме, каде што се одредува што и колку треба да се учи. Вториот столб се учебниците, кои што не се главен извор на знаење. И третиот столб, по мене најбитен, тоа е самата настава, односно начинот на кој што наставниците изведуваат наставата. По мене, третиот столб не е најслаб. Затоа што, знаете како, можете да препишете програма. Имавме такво искуство во државата. Некаде 90-те години препишавме учебници, тоа што Оксфорд, значи звучни имиња, Кембридж, Оксфорд. Препишавме учебници, ги преведовме по физика, хемија, мислам дека и биологија. Повторно нема резултат. Зошто? Затоа што системот, начинот на изведување на настава е неадекватен. Кој систем бил најприлагоден за нас? И јас постојано велам и министри кога доаѓаа, ама вратете си го системот од Југославија што беше. Мислам, прво мене деветолетка воопшто не ми се допаѓа, можеби затоа што ја не сум растал со тоа. Се измести концептот на она што е предучилишно воспитување, значи градинка, забавиште, и сега ви отеднаш
пуштате на училиште 6 годишно дете, кое што добро, имаме држави системи кај што и 3 годишно. Еве. Естонија е еден таков пример, ти направија квантен скок во однос на ПИЗА тестирање кога веќе ги исполнува. Ама го адаптираат сите на условите, така не како ние сега го преземаме Кембридж и немаме резултати како да, со Кембридж. Тоа не е работа што оди копи пејст. Така. Сепак мора да се прилагоди на нашите обштествени, социјални услови одека. Прв услови е дали имаме и просторни капацитети за воведување на 6-часовно, минимум 6-часовно, часовна настава во училиштето. Зарем забораваме дека поголема дел од нашите училишта одат во две смени. Еве јас предам во училиште кажа што 2,5 смени. Не ходат во 3. Не ходат во 3. Еве моето училиште одат во 2,5 смени. Ние кубуриме со простор. Значи на таквите услови кои што ги имаме реални ниво. Јас во кој училиште се? Тихомир Милошевски сика моето училиште се наоѓа во Ново село, општина Ѓорче Петров. Училиште кое што расте со во бројот на деца константно. Так. Растат. Населбите расте бројот на деца во училиште, а градбото само исто. Говориме со простори, не? Имате училишта каде што има повеќе 30 деца во паралелка. Значи, тоа се нашите услови. Условите во Финска, па и во Естонија, максимум 20 деца. Значи, можеме со некој да се компарираме, но со некој не можеме. Да се компарираме пред се поради овие основни предуслови за изведување, физички предуслови за изведување настава. Но би се вратил на оно што ви реков дека третиот столб. Третиот столб не е многу битен. Знаете како од кај нас реформите? Еве, од утре вака ќе биде. Никаква обука. Еве, јас предам историја, веќе 28 години, и можам да ви кажам, од страна на институциите, на Министерството за образование, поточно незиниот орган, Бирото за развој, специализирана обука за наставници по историја не е одржана долги години. Значи, долги години. И во тој смисол не сум сигурен дека нашиот наставен кадар може да ги прати реформите кои што Министерството ги замислува со истото темпо. И по тоа ќе имаме проблеми. За овие реформи имавте некакви информации ги од телевизија? Не, не, не. Завчера вечер преку социјалните мрежи добив презентацијата. Никој не знае, ниту директори, никој не е информиран? Не може да зборам во името на другите, ми ги тоа може да зборам во... Види, ако знаеле директорите, веројатно директорите знаат за да информираат вас наставниците. Па да, прашувам. Да. Но вие немавте никаква информација, така? Не бевме поканети, тоа што мене особено ми пречи, како една организирана асоциација на наставници, зато постоиме ние, нели, за да бидеме комуницирани, за да можеме да и ние нешто да кажеме, и нас да не прашаат. Доста сме активни во последните 20 години. Препознати треба да бидеме во нашето општество, меѓутоа како асоциација не бевме контактирани. Дали контактира некој директор, дали некој лично е контактиран, тоа е веќе на индивидуална основа. Меѓутоа, доколку се сака да се добие реална слика, да се слушне гласот на наставникот, па тоа е причината зашто ние сме се организирани. Само ние наставниците по историја и други наставници по други предмети да се организираме во здружение, во асоциации, со намера да помогнат, да придонесат кон унапредување на образованието. А имаме многу што да кажем. И сме кажувале. Например? Например, како да се унапреди и да се воведе системски, например, оно што го зборуваме критичкото размислување како составен секојдневен дел од наставата по историја. Што не е во моментов. Во моментов тоа е повеќе резултат на индивидуални активности на одредени наставници, кои што имале среќа на некој начин да се стекнат со такви вешти. Но не ги стекнале по пат на организирана едукација од страна на органите на Министерството за образование. Едни од реакциите на социјалните мрежи, кон оние кои што го бранат концептот, велат крајот не може да ви се фати, обраќајќи се кон оние кои што критикуваат, во смисла на тоа што прво баравте дајте образование како во Финска, да бидеме Финска, и сега кога ви дадоа модел сличен на финскиот, пак реагирате како во смисла не може да ви се погоди и вас. Е сега, као моето дете оди во приватно училиште, не знам што, па не е ништо ово во обштествени науки. Но јас знам пак, например, дека во историја, односно дека во Америка, задолжителни предмети се хистори,
и мајчин јазик, а се останато ти е изборен предмет, ако сакаш сите физички издериги, и рак, и безбол, и така натаму, и така натаму. Па еве, јас во најголеми напори се обидов да најдам каде е историја изборен предмет, не успеав. Не успеав да најдам во Европа, каде е историја во основно образование изборен предмет. Секаде задолжителен и секаде стои како таков. Во најмала рака може да биде историја со обштествени науки. Ток што ви напоменав за Финска. И она крајот не може да не се најде. И кога се вели, го копираме финскиот модел. Не сум сигурен дека копираме финскиот модел. Не нешто слично, тоа души и они не викат фински, тука да. Слично на фински. Слично, пак. Многу ми е различно тоа слично. Многу ми е различно тоа слично. Знаете, понекогаш добивам чувство дека верува дека се браќаат на луѓе кои што се неинформирани. Некојшем такво чувство. Мислите дека ќе помине оваа реформа? Затоа што генерално кога се прави реформа, нели проводи пилотирање на година две бираш. И тоа не го видов како намера, пилотирање. Знаете, мојот личен став е дека ова не е ни програма, дека ова план. Бидејќи во ова во програма треба да имате разработени. Но они велат дека до година почнуваат од идниот 1 септември. Па уште едно адхок решение тогаш. Кој што ќе ни судри од глава? Како може да почнат од година? Па тоа се уште неколку месеци за да се отпочне. Кога луѓето ќе бидат информирани, што и како се замисла? Кога ќе се прати учебници? Бидејќи сега ако има сфорзирате предмети, треба прати нови учебници. Тоа е посебна болка па кај нас. Ја не се сеќам на ниту еден конкурс во Македонија за учебник кој што траел повеќе од 3 до 6 месеци. Ние знаете за колку брзо и кратко време ги пишуваме учебниците? Тоа е неверојатно. Треба да имаме награда на светско ниво. Многу добро знам дека учениците се пишуваат најмалку година, а најчесто околу 2 години. Трае тој процес на изработка на едни учебници. Конкретно за историја. Пак и ве спомнам, Словенија, исти принцип. Холандија, исти принцип. Данска, исти принцип. Однатре ги познавам тие процеси. За тоа како и колку долго треба да се изработи квалитетен, зборуваме за квалитетен. Затоа веројатно велат консултирате ги практичарите. Вие сте на некој начин во практичарите, абсолютно. На вас не ве консултираат сега. Не. Ќе се соберат 4-5 професори. Иако сме се нуделе, да. Дури па знаете како, дури се сонува кредибилноста на оние кои што ги изработуваат програмите. Не знам од каде го влечат искуството и знаењето за тоа. Навистина. И еве ако зборам конкретно за историја, не знам колку јавност е запознаена, меѓутоа нашата програма е од 2005 година. Од самостојноста на македонската држава ние сме имале две промени на настаната програма. За разлика од другите настани предмети кои што имале повеќе промени во настаната програма. Која е причината ние да не можеме да се реформираме? Од 2005-та, така? 2005-та година е последната програма за основно образование. За историја говорите? За историја говорите. Да. 2001-та ставена е во таа, не сум погледал. 2001-та година во Македонија. Не. Ние запираме со изучување на историја со осамостојувањето на Македонија. Понатаму наоѓаме овие 30 години, не. Наставниче, вие сте за треба да оди пилотирање, например, кој е апел, кој ќе биде апелот, јас. Дефинитивно, широка дискусија. Гледам дека институтите за историја особено, музичките педагози веќе реагираат, гледам дека институтите се подготвуваат за поприлично голема реакција, иако надлежните, односно министерството е решено. Исто, како Асоциација на наставници по историја на Македонија. Ќе реагирате? Имаме закажено состанок за утре, бидејќи, знаете како, нашите членови се наставници, одат на работа. И тие... Колку наставници има по историја? Е, тоа ни е една друга болка. Тешко е да се изнаде точна статистика колку има во Македонија. Дури кога правевме едно истражување, има финансиризен проблем да го најдеме тој број. Но нека да ми ги околу 600 би требало да сме. На ниво на цела Македонија? Да. Тоа е доволно или? Доволно за да се покрие покрие сите училишта со наставници. Според сегашниот. Добро, и утре Асоциацијата на наставници ќе имате состанок, веројатно вие ќе реагирате или ќе барате до објаснување што како би изгледало. Дефинитивно. Сето ова ќе реагираат на крајот од мислам дека институтот и тие има закажано седници, институт за
за историја и таму е попривлечен. Верувам, да. Голема работа, да, затоа што практично де факто ако го нема ова, ќе треба да згасне институт за историја, чинам дека ако не се лажам дури и социологија кажа дека веќе нема потреба да се учи. Добро, се треба да... Во основно образование не изучуваме социологија како последен предмет. Бидејќи овие реформи се однесуваат на основното образование само. И како што ви реков, најголемата болка е што не сме директно консултирани. Да се слушне на нашето мисли. Имаме многу што да кажем. И сме кажували. Тури ми јавна расправа не имало или? Па ја, што знам, не. Не. Само кажа да најавен, има јавно дека ќе следува сега. Јавно презентирање. Јавно презентирање имаше со најава дека ќе има јавна расправа. Колку и како тоа ќе се одвива, не знам. Да. Вие бевте прв човек и на европските историчари, како беше ова? Така, Евроклио, тоа е една европска асоциација, најголема асоциација на наставници по историја, по-конкретно наставници во основно, средно и университетски предавачи. Професор, бидејќи, како се види ова, актуелно е Македонија-Бугарија. Да. Не ли пишувавте една заедничка книга? Со Бугарија? Со Бугарија. Македонија, Бугарија, Албанија. И Албанија, па нешто не ни се делеше по... Што е заедничка? Сеја таа не е задолжително четиво во смисла на тоа што да е... Ние, значи, да и разясниме. Не е тоа учебник. Да. Секо држава само си созда учебници. Тоа е додатен наставен материјал, така го велиме ние тоа. Значи, нешто што... паралелно со учебникот, може да се користи во наставата. Тоа ше многу интересен проект, кој што одеше 2003 година, трилатерален, Македонија, Бугарија и Албанија, тоа ше прв период, прв обид воопшто фички да се сретнат наставници по историја, и не само наставници, наставници од основно, наставници од средно, университетски професори, и научни работници од институтите. Добро, направивте едно така. Направивме го, поделивме. Помагало, ете така да кажам, помагало. И го дистрибуиравме до сите наставници. Тој на кој дел се однесуваше? Тој е заедно. Тој се однесуваше на делот на од 45 до 90. Значи од период на така мислам да кажам, на комунизмот. И како е таму? Правено е претпоставувам и со бугарски наставници. Наставници. Да, така, да, и они како и го тумачат тој? Како го тумачат тој период кој што се јави велат ние не сме фашисти така натаму и така натаму? Па видите за сосема нормално. Да, тоа беше збирка на документи, мноштво на документи кои што занесуваат на тој период, на политичката историја тоа, на културната историја, на економската историја и така натаму. И тие документи беа обработени со разни задачи и активности за учениците со цел да развијат критичко размислување, бидејќи во историјата, знаете како, ние досега сме и повеќето од луѓето доживуваат дека историјата е куп на знаење. Не, историјата била таква. Денес историјата се третира како предмет кој што овозможува да развиваш вештини, сам да размислуваш, да анализираш документи, да доаѓаш до собствени заклучоци. Тоа е тоа критичко размислување, кој што кај нас системски не е воведено. Но ние давме пионерски обид. И не само ние во Македонија, туку и во Бугарија и во Албанија, во исто време. И а Бугарија ги поделија книгите? Да, сите. Во сите три држави. Нормално Бугарија подели повеќе книги, поголема држава. Да, по училиштата или? Да. Секој наставник во Бугарија, Македонија и Албанија ги доби овие книги во 2003 година, со тоа што од нив, од самите наставници, кои што имаат слобода, би требало да имаат слобода предавањето, може да ги користат истите. До кога вие бевте председател на тоа Евроклио до 2019 почеток. 2019 една година, меѓутоа тоа е асоциација на наставници на европско ниво. На европско ниво, тоа е најголемата асоциација на историчари во светот. Но има европски карактер. Нешто бевте активни сега во сите овие случувања Македонија, Бугарија во однос на тоа? Како асоциација? Неформално, да, како асоциација? Не контактиравте. Не на ниво на ова овие комисии кои што се од на Бугарија, меѓутоа онака неформално. Да, неформално се разговара дефинитивно, апсолутно. Многу нашите колеги проявуваат интерес да колеги од Финска до Грција. Проявуваат интерес за тоа што и како се случува околу оваа комисија и можам слободно да ви кажам дека на најголем дел
и не ми е јасно како и зошто таа се формира. На Бугарија како реагира? Колегите од Бугарија? Да, да, колегите. Со некои што контактирам, го гледат овој процес на исти начин на кој што и ја, како еден политички процес, во кој што нема голем простор за научна дискусија, бидејќи просторот е окупиран од политиката. Они го негираат тој момент како што го негираат политичарите делот на учество на страна на окупаторот и леве, да не ги набрам, на страна на фашизмот? Ниту еден одговорен историчар, ниту, ниту една земја, не може тоа да го негира. И ја не би сакал да именувам своји колеги, меѓу тоа, знаете, па и во Бугарија, како во другите земји, почнуваат по-различни, прашање различни мислења, меѓу тоа, верувам дека поголемиот дел од нашите колеги знаат дека тој период, во тој период, за нивна жал, па и за наша жал, Бугарија, бугарска политика заземала таква страна. И тоа а го признаваат ли јазикот, нацијата, идентитетот, мислам, знаете, оно на шега не би како един народ, две држави, меѓутоа... На шега тоа се слуша, да. Шега, да, меѓутоа сериозност, никогаш не било покренуто тоа прашање. Многу често не имаме многу блиски контакти. За тоа прашање, значи, респектираат јазик, нација и идентитет, мислам, не влегуваат во таа политичка заблуда на оно што го види Каракачанов и останатите. Тоа се одговорни луѓе, одговорни интелектуалци, наставници, кои што немаат никаква политичка позадина. Па, нити... дури и они се јавува своевремено и со писма и многу интелектуалци, не само наставници, други универзитетски професори, кои што практично патува силни критики и до раководството на Бугарија. Точно, има многу силни критики кон тоа, работата е колку тие во јавност излегуваат, или колку се тие гласни и видливи. Так. Помеѓу нас, колегите, да, видливи се. Но, знаете како, секогаш можете да најдете и поинакво мислење. Што е тоа заеднишка историја? Па, нешто што јас него нареков заедничка... Заеднишка историја, заеднишка историја. Кога споменавте, оној проект што го работевме со Бугарија и Албанија 2003-та. Насловот на тој проект беше разбирање на споделеното минато, учење за еднината. Го избегнавме зборот заедничка. Бидејќи сме немале заедничка. Како е? Разбирање на споделеното минато. Аха, разбирање на споделеното минато. Бидејќи нешто сме... Па ете фин термин, може да ве укол. Па одличен е терминот. Ја кога слушнав првиот, првпат го слушнав за тоа заедничка историја, реков, првата добронамерна размисла моја беше, а веројатно е грешка во преводот нешто. А може да се случи да има и грешки во преводот. Знаете како? На бугарски заедничка се вели општа. А зборот општа на македонски има сосем друго значење. Апсолутно, да. Па ја би сакал да верувам дека имало таков некој проблем. Значи, би сакал. Па нема во договорот тој заедничка историја, ако не се лажам. Напишале веќе заедничка, меѓутоа договорот не го пишувале историчари. Договорот го пишувале други политичари. Политичари. И во нивното уво, веројатно заедничка или општа, или споделена, звучи исто. Меѓутоа, во ушите на стручните лица не звучи исто. Затоа велам стручната јавност секогаш мора да биде консултирана на време, на почеток. Не на крај кога треба да се поправат грешки. Так. Или да се брани неодбранливо. Е, точно. Ако биде стручњак ангажиран на почеток од процесот, тогаш ќе се сведат на минимум грешки. Значи, разбирање да на минатото, така? На споделеното. На споделеното минато. Разбирање на споделеното минато. Знаете како, ние споделуваме сега, ова студио го споделуваме. Апсолутно. Но не е заедничко. Ваше студиите, јас ке си отидам од одека, не? А во моментов споделуваме. Споделуваме мисли, споделуваме разговор. И сега, ако влеземе во политичка расправа, ќе испадне и тој бил во студиото, и овој бил во студиото. Да. И тоа е тоа заедничка историја. А не е заедничко. А не е заедничко, тоа е споделена, односно, како рековте, разбирање на... споделеното минато. Споделеното минато. И токму тука е камерот на сопнување. Гледам дека инсистира бугарска страна тоа, заедничка, заедничка.
А во смисол заедничка како една. Тоа е политичка претензија на некој начин заедничка. Ја тоа го разбирам. Заеднички историја. Од политички аспект. Од политички аспект. Но не го разбирам од научен аспект. Е сега, ај тоа разбирање на минатото. На пример, како да го разбереме Гоце Делчев? Е па видете. Како они го разбираат, како ние го, како разбирање на никако да го запамтам на споделеното минато. Така. Па и Гоце Делчев го споделуваме на некој начин. Нали? Го споделувавме и неговиот гроб. Беше едно време во Софија, па така. Сега во Скопје. Јас сум голем промотор на еден пристап во изучување на историјата, кој што не сум го измислил јас, кој што е измислен од многу поумни луѓе од мене. И веќе се практикува масовно широм европските, па и светските образовни системи, меѓу кои што финскиот, словенечкиот, и кој што има едно малку комплицирано име и се вика мултиперспективност. Тоа е изучување на историјата од повеќе аспекти. Во суштина тоа треба да биде основен принцип на секое научно истражување на некој историски настан. Еднострано да не се гледа настан, туку да се погледа сите аспекти на еден историски настан. Бидејќи ние не сме единствените во Европа и во светот кои што имаат проблеми со соседи и слично, измислен овој пристап како адекватен за да се надминат несогласувањата помеѓу две, три или повеќе страни. Так. При што тој принцип овозможува да го видиме погледот на другиот на еден историски настан и тој да го види нашиот поглед и на крајот да се сложиме во тоа дека имаме различно, имаме право на различно перцепирање и доживување на некој историски нешто, на некој историски настан. Вашите наставници, колеги од Бугарија, го монополизираат Гоце Делчев или сте влегувале во такви дискусии? Во таква наука дискусија не сме влегувале. Дали е македонец или Бугар? Не сме влегувале во таа дискусија, што говори... Значи, тука политички се додава контекст. Политички или мултиперспективно, ако сакате. Гоце Делчев е разбирање на споделено минато? Да. Па тој велеше дека ги разбира... Светот го разбира како поле за културен натворен меѓу народите. Па тој беше космополит. Цар Самојо? Знаете, колку одиме наназад, толку е станува работите по-комплицирани. Зошто? Не, едноставно ќе ви кажам. Кога би копале по неговата националност, може би нема да би ни македонец, нито бугарин. А може би ќе излезе ерменец, може ќе излезе нешто друго по националност. Меѓутоа, по истовитувањето на денешниве нации, со личност и од средна век, кога нации се уште не биле формирани и не постоеле, е во најмала рака неодговорно. Па што ќе преме за Самуил, што ќе преме со, не знам, Карло Велики, што е тоа, германец? Француз? Што е денес? Меѓутоа, одговорните историчари не ни влегуваат во такви дебати во Франција и во Германија и во други држави. Бидејќи е... Во добро, како ги решаваат личности кои што е за народите или за политичарите сакат да ги спорат, а политичарите се тие кои ја создаваат таа перцепција во јавността? И, ќе ви веснам, меѓутоа, претходно да ви кажам зашто толку многу се занимаваат политичарите со историја. Нарочно во земји, во развој, или одека на Балканот. Па затоа што нема затоа што нема не знаат и не можат да понудат подобра иднина. Па ни продаваат слава на минатото. Е тоа е нашиот проблем. Тоа е проблем на целиот регион. И особено предизбори е актуелен, тој национализам и апсолутно. Меѓутоа и наивноста на народите одека веќе имаат длабоки корени и да веруваат на такви наративи кои што се хушкачки и кое што... Па ние во скоро минато сме виделе до што доведе тоа во Босна, во Хрватска, во... Кога политичарите ги земат да се занимаваат со историја. Добро, апелот бидеќи... кој е? Пораката кој е? Пораката е она обшто позната, да ја остат историјата. Затоа што имаме ние историски групи на историчари кои што исто преговараат, меѓутоа пак се обременети од она кој носат политичкото бреме. Па ве што ви кажам? Особено кај бугарските, тие се историчари, меѓутоа кој бил амбасадор, кој бил и... Мислите на Ангел, да. Да.
диалогот помеѓу историчарите во Македонија и во Бугарија и во други држави отпочнал многу порано. Пред политичарите да искажат било каков интерес за тоа. И тој диалог одел добро. Диалогот што го споменавме од 2000-та помеѓу македонски, бугарски, албански. Плюс да ги надополнам, активни диалози имаме со Србија, со Црна Гора, со Косово, со живи диалози помеѓу фелата, помеѓу професорите, научниците, историчари. Оној момент кога политичарите ќе препознаат шанса тука да поентираат и нешто да искористат, тој момент овој разговор добива обратна насока. Ние имаме живи активности еве со Бугарската асоциација на наставници по историја. Секоја година имаме некаква заедничка активност. Последната заедничка активност ни беше поврзана со изучувањето на Холокаустот. Кога тоа прашање би се отворило во оваа комисија, одредена од двете држави по политичка основа, ја верам дека копијата уште повеќе ќе се искрши. А ние, како одговорни наставници и научници, седнуваме и можеме да дискутираме и за најболните теми. А кажете ми, наставниче, зашто дел од бугарските историчари се срамат или не го прифаќаат оној моментум дека за време на Втората светска војна биле на страната со фашистите, па дури одат политичарите... Тоа веќе не е толкување, знаете, тоа веќе факт кој што е општо прифатен секаде во светот, мислам, како може тоа да го негираш. Зашто? Да, ама меѓутоа, например, обичниот граѓанин во Финска или во Португалија, ја земам Португалија бидејќи таа председава сега со Европската унија, нив нешто многу не им значи тоа Македонија, бугарски спор, затоа вела... Веќе досадивме со Финска. Последниот председател на Евроклио беше на госпоѓа Рита Микола од Финска. Таа ни се јави мене како председател на АНИМ, Асоциација на станци по историја, и на председателката на Асоциацијата на Бугарија, прашувајќи добро што е ова што се случува. Знаете, имаме сериозните потешкоти да им објасниме, не да им објасниме, туку да прифатат дека е можно да се дискутира воопшто за некои такви значи, во читанките и во фактите се тие. Јас не знам кој е... Значи, фактите не се толкуваат. Фактите се факт. Да, она помеѓу фактите, е веќе прецепција и толкување. И сега, како беше разбирање на споделено минато, сега ова не е споделено, или е споделено минато, меѓутоа од две спротивни страни, фашисти, не велиме дека целиот народ бил апсолутно фашисти, така. Та сега и они тука се фаќаат за тоа. Режимот бил така. Меѓутоа режимот бил фашистички, додуша системот тогаш бил кај нив тие биле царство. Цар, да. Монархија биле тие. И но биле на страната на Мусолини и на Хитлер. Во тој историски момент и избрале таа страна, несрекен избор, и не може никој да вини за тоа. Ниту па можеме да го пренебрегнеме дека тоа било така. Како може Европа да замижува пред ова? Значи, факт е сега, мислам, една Германија ако успеа да се наддигне кој што практично носител на... Што за Германија, па таа носител на нацизмот. На нацизмот и на фашизмот. Никој денес не спори дека тоа било резултат на тогашниот режим во таа држава. Никој не ги поистовети тоа сите германци со тоа режим. Мислам, тоа е надвор од умот. Така. И таа нација смогнала сили да живее со тој факт. И како ние сега против ова, например, сега треба се докажуваме нешто што е безсмислено? Па, знаете како, кога треба да докаже нешто што е безсмислено, тоа се откаже од докажување. А што правиме кога ќе дојде ВМРО на ред? Хајде да се објаснуваме сега со ВМРО. Тоа ќе биде некомплицираната работа. Ја не сум, да. Тоа е разбирање на споделено мирето? Тоа веќе може да биде. Разбирање на споделено мирето. Например, ја кога ќе дојде некој политичар и онака као набил на нешто и се прашува, ја не сум дански што е? И сега они, Македонија, Тодор Александров што е? Сега кој е десно ориентиран, да, па кој кого убил? По-комплицирани се работите од црно, знаете, историјата не е црно-бела. Има еден огромен спектар на сиви нијанси. На обичен човек најлесно му е црно-бело да ја гледа историјата. Ма не може црно-бело да ја гледа. Но не може, е толку така. Јас сме учили сега, не е за црно-бело да ја гледа. Е, па сато и велам ќе се вратам на првиот разговорот наш.
кога системски во низ образовен процес би се развило тоа критичко размислување, не само кај нас, секаде. Пошто јас па не сакам ни да верувам дека се системски па намерно се укинува историјата, а пропо се ово. И јас не сакам да. Во црните мисли, најцрните мисли, тоа би помислил. Како еден чекор кон тоа. Не, како директ. Зборував за ова, бидејќи морам да завршам. Например, како ќе ги решаваме ние, Јане Сандански, кога ќе дојде ВМРО? Имате ВМРО овде, можеме да ги решаваме. Имате ВМРО во Каракачано. Како и секој спор или секој недоразбирање, основен предуслов е добра волја. Ако се нема добра волја од двете страни, нема да може. А јас ви го кажа рецептот кој што е веќе применет на секаде во светот. Мене ми се свиѓа, се надевам дека може да не слушат, ми се допаѓа, разбира ги на споделено роминато, се само за крак кој е апелот еве до како еден наставник по историја, човек кој што е практичен на некој начин и кој што е дел од... апел да трезвено да работат комисиите, да се обидат да работат без никакви притисоци, на политички притисоци, да не заборават дека пред се научници и да ги почитуваат основните начала на науката. Во однос на реформата? Во однос на реформата да се промисли одново, длабоко, во меѓувреме да не се брза и да се консултира сите релевантни фактори кои што се засегнати и кои што имат што да кажат. А има вајќи? А има прилично. Ви благодарам што бевте дел од студиото. Беше задоволство. Благодарам на поканата. Милен Младеновски, наставник по историја, историчар, своевремено, односно до лани прв човек на асоцијацијата на наставници по историја во Европа.